Именно четирипартитниот договор е склучен во 2008 година и подпишан од 4 страни. Подпишан е од министерот за финансии доктор Трајко Славевски, министерот за животна средина и просторно планирање Неџат Јакупи, градоначалник на општина Прилеп господинот Маријан Ристевски и тогашниот директор на водовод и канализација господинот Методија Томевски. Согласно овој договор, членот 7 предвидува ВИК Прилеп ќе биде одговорна за функционирање и одржување на ПСОВ. Цитирам: ВИК Прилеп од сопствени средства, по конкретно преку наплатена тарифа за отпадни води, ќе ги обезбеди неопходните средства потребни за секојдневно функционирање и одржување на ПСОВ. Во самиот четирипартитен договор содржано е дека одржувањето и функционирањето на пречистителната станица ќе биде со одредување на тарифа за пречистување, односно третман на урбани отпадни води. На гостувањето во Канал Визија повикав да не се политизира ова прашање, да бидеме конструктивни и кон граѓаните и на тој начин да ги заштитиме нивните интереси и конструктивни кон јавното комунално предпријатие. Потврдив дека средствата за изградба на пречистителна станица се обезбедени во време на владење на ВМРО ДПМН. На Facebook страната на поранешниот градоначалник на општина Прилеп Маријан Ристевски барем 10 пати јас лично имам видено дека се фали со проектот пречистителна станица. Меѓутоа невозможно е, политикански е, ем да се фалите со проектот пречистителна станица, ем да не ја преземите оврската заради тоа што ќе има дополнителна тарифа за пречистување на урбани отпадни води. Пречистителната станица, повторив и во минатото повеќе пати, сега само стасува. Завршена е соградба, изработен е техниковер сертификатот, во тек се процедури за преземање на собственоста од страна на општината и со одлука на Совет предавање на функционирањето, односно одржувањето на јавното комунално предпријатие. Дополнително, во 2016 година, во време на владење на ВМРО ДПМН, донесен е закон за утврдување на цени на водни услуги. Тој почнува да функционира со одложена примена од 1 година, усогласувањата заедно со јавните предпријатија и спроведувањето на решенијата на регулаторна комисија од 150 дена остава простор тој да започне со функционирање на 1.1.2018 година. Со овој закон, оврската за утврдување на цените на водните услуги ја има регулаторната комисија за енергетика. За да ви потврдам дека господинот Ристевски изнесе куп лаги и манипулации, во печатена форма ќе ви поделам кои се решенијата кои што ги утврдила регулаторна комисија, ги доставила до јавното комунално предпријатие и согласно процедурите, односно согласно членовите на Законот за утврдување на цени на јавни услуги, јавното предпријатие доставило предлог до градоначалникот, истиот до Совет и Советот на крајот е носи одлуката која ќе биде цената на секоја водна услуга поединечно. Имено, тарифата за снабдување со вода за пиење, според решението на регулаторна комисија, просечната требаше да биде 29,69 денари. Максималната 33,30, со што ќе се обезбеди целокупно непречено функционирање на предпријатието, а предлогот на јавното комунално предпријатие беше 26,22. Тарифата за снабдување со вода за пиење рековне Тарифата за собирање и одведување на урбани отпадни води за 2018 година просечната е 5,88, 2019 7,96, 2020 8,17. Максималната за 2018 согласно решението на регулаторна е 7,70, 2019 11,69, 2020 12,07. Јавното комунално предпријатие со одлука на управен достави предлог до градоначалникот, истиот до Советот на градот, цената за услугата собирање и одведување на урбани отпадни води е 5,28 денари. Значи за 2,5 денари пониска од максималната и за пола денар пониска од просечната тарифа, согласно решението на регулаторна комисија. За услугата снабдување за услугата пречистување, односно третман на урбани отпадни води,
решението на регулаторна комисија за трите години 2018, 19 и 20 е следното. За 2018 цената просечна да биде 19,85, за 2019 20,65, за 2019, за 2020 21,44. Максималната цена за 2018 согласно решението на регулаторна 25,41, 2019 26,66, 2020 27,56 денари. Предлогот на јавното комунално предпријатие беше за сите 3 години цената на услугата пречистување на урбани отпадни води да биде 17,35 денари. Што значи за 10 денари пониско од максималната тарифа и некаде 3 до 4 денари зависно од година до година од просечната тарифа, која што со решение определи регулаторна комисија, и ова е согласно закон, бидејќи регулаторна комисија нуди опсег во рамките на кои можете да одите подолу од просечната тарифа, со тоа се откажувате од средства кои што ги намениле за инвестиции и развој. За дополнително да потврдам дека беа изнесени лаги и манипулации вчера на пресконференцијата од страна на председателот на ВМРО ДПМН, само можам да кажам дека согласно законот за утврдување на цени на водните услуги, доколку Советот не ја изгласа цената препорачана, предложена од страна на јавното комунално предпријатие, при повторување на постапката тоа ќе го направи регулаторната комисија за енергетика. Во тој случај ви тврдам дека цената нема да биде ниту за денар пониска од просечната. Цената може да се движи во рамките на просечната и максималната цена. Ако сакаме навистина да им помогнеме на граѓаните, во исто време да функционира пречистителна станица изградена со пари од Европска Унија, најдобро е Советничката група на ВМРО ДПМН, како и Советничката група на Социјалдемократскиот сојуз да ја усвои цената предложена од јавното комунално предпријатие, кое што, како што реков, е за 3 денари пониска од просечната, а за десетина од максималната. За да не продолжиме на овај начин политички да се надмудруваме, не е коректно да ги лажиме граѓаните, зборувајќи во етер манипулации, лаги во континуитет, со намера да се здобиеме со некој политички поен ситен, на штета на интересите на граѓаните и на штета на јавното комунално предпријатие. Во оваа прилика повикувам. Не мора да биде тоа господинот Ристевски, бидејќи претпоставам дека тој нема доволно информации за функционирањето на јавното комунално предпријатие, меѓутоа да определи било кој член од ВМРО ДПМН на било која телевизија, со било кој новинар, да одржиме јавна дебата. Ова не е политичка провокација. Повторувам, ова е во интерес и на граѓаните на град Прилеп и на јавното комунално предпријатие. Да не шириме манипулации помеѓу луѓето, секој ден на различни, ги повикувам на дебата и ќе ги отвориме сите прашања поврзани со јавното комунално предпријатие. Како пречистителната станица, така и функционирањето во однос на давањето на услуги кон граѓаните во минатиот период, почитувањето на законот за јавни комунални предпријатија, почитувањето на законот за јавна администрација, финансиската состојба која што беше оставена во претходниот период. Сите проблеми кои што го тангираат водовод во континуитет, вклучително и сега. Мислам дека идејата ми е добра, дека ВМРО ДПМН ќе пронајде некој, со оглед на тоа дека 12 години беа власт, многу голем број на нивни партиски кадри биле или во менаџерскиот тим на јавното комунално предпријатие или во управниот одбор, и заеднички ќе ги изнесиме аргументите пред граѓаните.